Општина Зрновци почнува постапка за изработка на техничка документација и физибилити студија за изградба на акумулација на реката Зрновка во нејзиниот планински тек на Плачковица. Активностите се во рамките на проектот Урбанистички план за подрачја и градби од државно значење. Комуникација со Министерството за транспорт и врски, добивме зелено светло да започнеме иницијатива од страна на општина Зрновци за урбанистички план за подрачје и градби од државно значење, односно во конкретниот случај се работи за изградба на акумулација на Зрновска река. Знаеме дека Зрновска река со должина од 25 километри изобилува со количество на вода, односно максимално доаѓа 230 кубика во секунда. Изградбата на акумулацијата на Зрновка се оценува како објект од витално значење, не само за Зрновци, туку и за неколку соседни општини, бидејќи ќе се обезбеди континуирано наводнување на земјоделските површини на пет општини во источниот регион и водоснабдување на домаќинствата.